Интернационалната полициска асоцијација Македонија, регион Прилеп и КП Дом затвор Прилеп организираа голема еко-акција за пошумување во атарот на селото Ореовец, кај манастирот Свети Димитрија. Се засадија околу 2000 садници на багрем, чии донатори се прилепчаните Зоран Петрески, Наде Трајковска и една приватна компанија. Инаку ова е четврта еко-акција за пошумување која што за само неколку месеци се организира во Прилеп. Првите две беа кај манастирот Свети Димитрија кај селото Селце, третата околу манастирот Света Петка кај селото Лениште и сегашната четвртата акција во селото Ореовец. Како што гледате, има добар одзив на граѓаните и се сѐ повеќе заинтересирани за пошумување, бидејќи покрај оние штетници кои што ја ништат шумата, ние се трудиме на друг начин да надокнадиме она што тие уништуваат. А во последниве денови овдека во Ореовечко, па и во околината на Прилеп, сѐ повеќе има дива сеча и се надеваме дека колку-толку барем со овие акции ќе амортизираме од шумскиот фонд. Инаку реонот на Прилеп и околината, особено овој дел кај селото Ореовец, се масовно нападнати од страна на дрвокраците, кои што имаат уништено огромни територии. Еко алармот е одамна вклучен, сите граѓани треба да се променат ако сакаме нешто да промениме во нашето општество. Состојбата е, знаете сите, таква каква што е. На жалост, сѐ повеќе имаме дрвократци и овие акции мислам дека правиме некој баланс да не дојдиме во некоја екокатастрофа, односно да бидиме загадени градови, да не можат нашите деца и нашите поколенија да дишат слободен и чист воздух. Акцијата се организираше во чест на нивните прерано починати колеги од МВР, регион ИПА Прилеп, Зоранче Марковски, Дејан Ангелески и Дејан Ристески, како и колегите од КП Дом затвор Прилеп, Дејан Конески и Мице Чапкуновски. Се вклучивме денеска благодарение на сите колеги и од КП Дом Прилеп и од ОВР Прилеп, сите добронамерни жители и граѓани на општина Прилеп, што се приклучија без разлика на временските услови, што се приклучија на оваа денешна акција. Сакам да ги поздравам, да упатам благодарност. Па гледаме по сите портали и медиуми дека загрозен е шумскиот фонд околу Прилеп. Се случува масовна кражба, сеча на дрва. Надлежните интервенираат колку што можат. Сакам да упатам апел до сите жители да реагираат, да се приклучат на вакви акции, сѐ со цел да го зголемиме шумскиот фонд за доброто на сите. Ова е последна ваква акција за оваа пролет. Наредната веќе се планира за наесен, кога и дозволуваат временските услови да се садат дрвја.